Браќата Волкашин и Углеша биле едни од најугледните благородници во Македонија во средината на 14. век. Нивниот брз подем и раст на угледот и моќта се случил набрзо по смртта на српскиот цар Стефан Душан 1331-1355. Тогаш цела Македонија се наоѓала под српска власт, подчинета уште претходно за време на владењето на Душан и неговите претходници Стефан Дечански и Милутин. По Душан, на чело на српската држава дошол неговиот син, цар Урош Петти, 1355-1371. За време на почетните години од владењето на Урош, српското царство започнало забрзано да се распаѓа. Тоа во голема мера се одразило на судбината на Македонија. Најпрво, во југоисточните делови на Македонија нападнале византијците Јован и Алексиј Палеолог, кои ги зазеле Хрисопол Орфано и Христопол Кавала, значајни градови на брегот на Егејот. Внатре во Српското царство се појавил претендент за царскиот престол, олицетворен во Душановиот полубрат Симеон, кој загосподарил со Костур. Краткотрајната власт на Симеон во Костур оставила траги во црквата Свети Архангели, која била обновена во 1359-1360 година, за царувањето на Симеон Урош и неговиот син Јован Дука. Царот Урош побарал и добил поддршка од најголем број благородници и црквата на одржаниот државен собор во Скопје 1357. Скопје и во времето на легитимниот српски цар било центарот на политичкиот живот во царството. Во вакви услови на тлото на Македонија се појавиле и се осилиле локални високодостојници кои започнале да ја отфрлаат централната власт и да формираат своји полунезависни и независни владенија. Во тие години Волкашин и Углеша успеале постепено да се наметнат како првостепени авторитети и да достигнат до највисоки позиции и титули. Иако браќата постојано соработувале меѓу себе, нивниот животен пат се движел во различни територијални правци. За раните години од животот на Волкашин и Углеша не се знае многу. Тие биле на служба кај српскиот крал Стефан Душан, кој ги задолжил со доверливи функции. Волкашин бил негов пехарник, односно задолжен за снабдување и контрола на владетелските пијалоци, и Углеша извршувал можна суптилна функција. Бил назначен за владетелски конјушар, односно бил задолжен за владетелската ергела. Но, за видните кариери и стекнувањето на голема моќ на браќата се поврзуваат речиси исклучиво со Македонија. Тие станале најзначајните чинители на судбината на Македонија во 60-тите години на 14 век. Најраната дејност на Волкашин поврзана со Македонија се однесува на територијата меѓу Скопје и Прилеп. Во средината на 14 век Волкашин управувал со Прилеп. Ја носел титулата жупан. Претходно, во средината на 40-тите години, тој започнал да го гради своето завештание јужно од Скопје, во село Сушица. Црквата била посветена на светецот Димитрија и продолжила да се доградува и фреско живописува во наредните децении. Била довршена од неговиот син, кралот Марко, и станала позната како Марков манастир. Во октиторскиот надпис во црквата Свети Димитрија стои запишано и следново. Овој манастир почна да се зида во лето 6885. Според денешно сметање одговара на периодот 1.9.1344, 31.8.1345 година. Во дните на благоверниот цар Стефан и христолюбивиот крал Волкашин, а се заврши во дните на благоверниот и христолюбив крал Марко. Волкашиновата наклонетост токму кон овој христијански светец се одразила и во употребата на второто негово име. Така, согласно тогашната практика на благородниците во Македонија, но и на Балканот, да имаат по две имиња, и Волкашин имал две имиња. Го користел епонимот Димитар, Димитрија, како негово второ име.
Напоменик во Светогорскиот протат, кој потекнува од крајот на 14 век, е зачуван единствениот спомен за ова второ име на Волкашин. Во белешката со византиски грчки текст се споменуваат Димитрий крал и Јован деспот. Натамошната кариера на Волкашин е поврзана со српскиот царски трон, повикан од вдовицата на Стефан Душан, царицата Елена. Тој неколку години престојувал на српскиот двор со цел да го подигне угледот на младиот цар Урош Петти и да помогне во управувањето со државата. Таму ја стекнал својата репутација на човек од доверба, човек кому може да му се верува. Волкашин тоа го искористил на најдобар можен начин. Со поддршка од царицата Елена успеал да го наметне својот авторитет врз слабиот српски цар. Токму тоа ќе има пресудно влијание во натамошното брзо напредување на овој амбициозен феудалец од Македонија. Во меѓувреме, додека Волкашин се наоѓал на српскиот двор, неговите области во Македонија му ги оставил на управување на својот најстар син Марко. Престојот на дворот му овозможил набрзо тој да стане трет човек во српската држава, веднаш зад актуелниот цар и царицата мајка. Како таков го регистрираат секогаш добро информираните дубровчани. Ваквото брзо напредување и неговата позиција на дворот му овозможиле областите кои биле под контрола на Волкашин во централните делови на Македонија да бидат проширени со нови територии. Дури и царицата мајка, Елена, го поддржувала ваквиот негов подем. Таа, давајќи силна подкрепа на својот син Урош во зачувувањето на власта, често престојувала на српскиот двор. Вдовицата царица, всушност по смртта на својот сопруг, се повлекла во Сер, каде управувала со градот и неговата област. До почетокот на 60-тите години номинално ја признавала врховната власт на својот син, царот Урош. Потоа започнала самостојно да ја управува Серската област. Царот Урош во една своја повелба од 1360-61 година, со која потврдува дарови за Светогорскиот манастир Хилендар, во потписот запишал: Господја Света Царица заповеда само во Сер. Незината власт во Сер се карактеризира со прифаќање на византиските традиции и институции. Од нив најкарактеристично било воведувањето на институциите Сенат и Вселенски судија. Имала своји подчинети феудалци, била обкружена со дворјани и ги поседувала сите атрибути на независна владетелка. Царицата Елена во монаштво Елисавета имала решавачки збор и во Серската митрополија, а поддржувала и црковна политика која била сосема спротивна од актуелната во царството. Така, пред крајот на својата власт, примила византиско црковно пратеништво на чело со истиот константинополски патриарх Калист, кој 15 години порано го одлачил со анатема Стефан Душан и Српската црква заради неканонското прогласување на Српската патриаршија и царство. Власта на Елена во Сер и околината траела до средината на 60-тите години. Истовремено, Углеша ја градел својата кариера во југоисточните делови на Македонија во близина на Сер. Углеша во крајот на 50-тите години, како велики војвода, управувал со област која се наоѓала на југ од планината Пангеј, Кушница. Се оженил со Елена во монаштво Ефимија, која била ќерка на управникот на градот Драма, кесарот Воихна. Воихна останал лојален на царицата Елена. Тоа му овозможило на Урош да се приближи до царицата. Користејќи ја истовремено и блискоста на неговиот брат Волкашин со царицата Елена, Углеша успеал да се наметне во Серската област како следен нејзин управител. Углеша завладеал со Серската област веднаш по смртта на царицата Елена Елисавета во 1365 година. Во јакнењето и проширувањето на моќите на Волкашин и Углеша, голема улога имале нивните династички врски кои браќата ги воспоставиле со благородничките фамилии во Македонија, но и пошироко. Преку политички бракови,
тие успеале да формираат една мощна разгранета мрежа на роднински односи. Тоа ќе им овозможи до средината на 60-тите години да се наметнат врз другите соседни феодалци. На тој начин Волкашин и Углеша го трасирале патот за нивната превласт и хегемонија во Македонија. Самиот Волкашин бил женет со Елена, која потекнувала од реномирано благородничко семејство од Македонија. Углеша станал зет на кесарот Воихна. Сестрата на Волкашин и Углеша, Елена, била мажена за Никола Радохна, синот на севастократорот Бранко Младеновиќ. Волкашиновиот најстар син Марко бил оженет со Елена, керката на неговиот јужен сосед Радослав Хлапен. Хлапен бил познат како господар на Бер и Воден уште во времето на Стефан Душан, но во крајот на 50-тите години ја проширил својата територија. На југ таа достигнала до Тесалија, а на север го вклучувала Мариово. Керката на Волкашин, Оливера, била мажена во угледната фамилија Балши, кои владееле во Зета. Така, по смртта на главниот Волкашинов конкурент, хумскиот кнез Воислав Воиновиќ во 1363 година, Волкашин станал најмоќниот благородник во царството. Повеќе никој не бил во состојба да му застане на патот на неговото издигнување. Волкашин и неговиот брат Углеша станале најмоќните феодалци. Наметнувањето на нивната волја врз српскиот цар Урош станало прашање на време. Во тоа време двајцата браќа го достигнале зенитот на нивната моќ. Кулминацијата се случила во средината на 70-тите години, кога Волкашин се прогласил за крал. Чинот се случил во 1365 година. Волкашин ја добил кралската круна лично од царот Урош. Истовремено неговиот брат Углеша го добил деспотското достоинство. Дел од постарата српска летописна книжевна традиција ги осудувале Волкашин и Углеша, дека бесправно и насилно ја узурпирале српската круна. Секако поради тоа што тие не поттекнувале од лозата Немањичи и според тоа не можеле да ги продолжат традициите на светородната династија. Во најстарото предание за нив, зачувано кај продолжувачот на Данило, е запишано: од царството негово, на Урош, еден дел зема Лазар, а другиот дел Волкашин, кој се дрзна на кралство, воопшто не грижејки се за проклетството на Сава. А грчките, византиските краеви и градови ги зема Урош. И во народните преданија во Србија се до 18-тиот век, Волкашин и Углеша неоправдано се представувани како узурпатори, па дури и убијци на царот Урош, што секако не е точно, затоа што српскиот цар ги надживеел за 3 месеци браќата од Македонија. Така во едно предание зачувано во житието за кнез Лазар се вели: а во тоа време настапи на царството Урошево Волкашин Мрначевик и Углеша деспот и Гојко војвода, и го убија царот Урош во лов. Бог ја виде нивната неправда, и тие, Волкашин и Углеша, судот Божји го примија за лукавството и неправдата, за тоа што својот господар го убија. Со крунисувањето Волкашин станал совладетел на бездетниот српски цар Урош Пети. Тоа значило дека Урош го признавал Волкашин за негов наследник на царскиот трон. Слабиот цар Урош Пети немал сили да се спротивстави на ваквата желба на Волкашин. Волкашин несомнено ја имал поддршката и на царицата Елена. Со неа Волкашин во краток временски период ковел заеднички монети. Волкашиновото совладетелство со Урош се потврдува со заеднички монети кои тој ги ковел заедно со него во Урошевата монетоковница. Зачуваните малубројни примероци од монетите, само 5, говори дека нивното совладетелство во реалноста трајало можне кратко време, не повеќе од 1 година. По ова, Волкашин започнал заеднички да владее со својот брат во нивните територии во Македонија. Нивното семејно владење е очигледно. Истовремено ги добиле највисоките титули, на исто место и во исто време издавале повелби, а тие биле со иста форма и иста содржина. Значаен центар на нивната управа станал
градот Скопје. За потврда на даренијата од нивниот подчинет благородник Новак Мрасоровиќ на Светогорскиот руски манастир Свети Пантелејмон, браќата Волкашин и Углеша во јануари 1366 година изделе две повелби. Во повелба на кралот Волкашин се вели: по неизречено милосрдие и човеколюбие на мојот владика, сладкиот ми Христос, ме постави за Господин со сета моќ, имено на земјата српска и на сите Грци и поморието и западните страни, и на сиот Дис, благоверен и од Бога поставен крал Волкашин. И ова слово го запишав и потврдив во Скопје во годината 1366, Индикт 4. Крал Волкашин, благоверен на србите и грците. Во повелбата на деспотот Јован Углеша по повод истиот настан се вели: и ме постави за Господин, имено на земјата српска и на сите Грци, и поморието со милоста Божја и со неговата неизречива промисла. Благоверен и од Бога поставен деспот Јован Углеша. И оваа Хрисовула се запиша и се утврди во градот Скопје, по заповед на господинот деспот Јован Углеша во годината 1366, Индикт 4. Благоверен деспот Јован Углеша. Позицијата крал и совладетел на Урош, Волкашин ја искористил и јавно ги промовирал своите апетити. Неговата власт не останала ограничена само на неговите области во Македонија, туку номинално се наметнала врз целокупната држава. Волкашин всушност станал реалниот господар на Српското царство. Тоа е одразено во неговите интитулации, каде ја користи српската владетелска формула, со што се смета за господар на целата српска држава, не споменувајќи го при тоа врховниот господар, царот Урош. Сепак, формално правно погледнато, совладетелството на царот и кралот останало се до крајот на животот на Волкашин. Како совладетели, Урош и Волкашин се представени на портрети во црквата Свети Никола во Псача. Во црквата која била завештание на севастократорот Владко Паскач, Урош е представен од десната страна, а Волкашин од левата страна, што јасно го одразува на нивниот совладетелски однос. Имено, согласно традицијата на живописување портрети на владетели во Византија, а потоа и во Србија, првиот владетел секогаш се наоѓа од десната страна. Волкашин и неговиот брат Углеша по 1365 година станале најважните политички фигури во царството, со несомнена доминација во Македонија. Територијата со која владеел Волкашин се протегала на југ до Подкостур, на север вклучувала голем дел од Косово со Приштина и Ново Брдо, на исток до Вардар, а на запад до албанските планини со Охрид и Преспа. Власта на Волкашин во Преспа се потврдува со ктиторскиот надпис од 1368-69 година на кесарот Новак, кој се наоѓа во црквата Света Богородица на островот Малград. Во него, со византиски текст, е испишано дека настанал во време на владењето на кралот Волкашин. Меѓу поголемите и позначајни градови кои потпаднале под власта на овој благородник од Македонија биле Скопје, Призрен и Охрид. Така, Прилеп, централниот град во Волкашиновото кралство, од каде почна неговиот подем, се нашол во централните делови на пространото Волкашиново кралство. Тој престанал да биде единственото седиште на Волкашин, кој започнал да резиденционира и во Скопје и Призрен. Истовремено, Углеш ја зголемувал територијата на својата држава. Тој, покрај Серската област, го зазел и значајниот полуостров Халкидик со така наречената Монашка република Света Гора. На исток, неговите владенија го зафаќале западниот дел на областа Волерон, а на север ги вклучувале градовите Струмица и Мелник со нивните области. Власта на Волкашин и Углеша се протегала на најголемиот дел од Македонија, а првите соседи постепено биле принудени да го признаат нивното господство или да се повлечат од териториите. Во североисточна Македонија, на просторот меѓу реката Пчиња,
Скопска Црна Гора и реката Јужна Морава се наоѓале наследните имоти баштина на севастократорот Дејан, кој од својот шура Стефан Душан ги имал добиено и териториите по горниот тек на реката Струма со градот Велбушт. Како лојален на централната власт, потоа царот Урош ја добил деспотската титула и уште жупите Жеглигово и Прешево. Но набрзо по неговата смрт, јужниот сосед Владко Паскач, господар на жупата Славиште, ги проширил своите територии кон север, освојувајќи го Прешево и жупите Врање и Иногоште. На тој начин ја пресекол територијата која порано ја управувал деспотот Дејан. Владко Паскач одржувал добри односи со царот Урош и кралот Волкашин. Всушност, во екот на Волкашиновиот подем, тој ја признал неговата доминација, која ја представил на живопис во неговото завештание, црквата Свети Никола во Псача. Од царот Урош, Владко Паскач го добил и високото достоинство севастократор, а неговиот син Углеша бил удостоен со титулата кесар. Овој феодалец од североисточна Македонија ковал и своји монети. Потоа Волкашин се насочил кон подчинување на југозападните делови на Македонија. Го привлекувал богатиот и значаен град Охрид. Со градот, по смртта на севастократорот Бранко Младеновиќ, управувале неговите млади синови Гргур и Вук. Под силен притисок и по договор со Волкашин, тие го напуштиле Охрид. При тоа, помладиот Вук се повлекол во нивната баштина Дреница на Косово. На постариот Гргур, како компензација, му било понудено да го управува Полог, но во својство на Волкашинов вазален благородник. На тој начин градот паднал под власт на Волкашин, а со тоа и седиштето на Охридската архиепископија влегло во рамките на Волкашиновите владенија. Присуството на Гргур во Полог е засведочено во македонската книжевна оставштина. Во еден запис, сочинат од раката на еромонахот Михаил од село Лешница, по повод препишувањето на една книга за попот Михо од горнополошкото село Дебреше, се вели: го напиша во дните на Волкашин, кога Полог го држаше Гргур. По сите преземени активности на воено-политички, дипломатско-династички план, пред браќата во Македонија се испречил само уште великиот војвода Никола Станевиќ. Единствено уште тој им се наоѓал на патот кон остварување на нивната замисла за целосна доминација во Македонија. Неговата територија не била под контрола, директна или индиректна, на Волкашин и Углеша и се наоѓала меѓу нивните владенија и владенијата на нивниот приврзаник севастократорот Владко Паскач. Баштината на Никола Станевиќ се простирала во областите меѓу Струмица, Радовиш и реката Вардар со Тиквеш. Тој бил лојален на централната власт уште од времето на Стефан Душан, а како таков се прикажува и за време на царот Урош. Поради тоа, како награда ги добил териториите во Источна Македонија, кои претходно ги управувал угледниот благородник деспотот Јован Оливер. Така, неговата власт се проширила и врз Штип, теченијето на Брегалница и Малешевските планини, Огражден и Плачковица. Великиот војвода Никола Станевиќ прераснал во крупен феодален благородник. Судирот со Волкашин и Углеша станал неизбежен. На крајот, под огромниот притисок на кралот Волкашин, војводата Никола Станевиќ бил потиснат и принудно одстранет од неговите владенија, пошто се симнал од историската сцена. Никола Станевиќ во 1366 година дел од својата баштина во Конче и околината ја подарил на светогорскиот манастир Хилендар. Подарокот го потврдил царот Урош. Како што побара кај моето царство многу возлюбениот властелин и брат на моето царство, великиот војвода Никола, да приложи и да му подпише моето царство на мајката Божја Хилендарска, црквата во Конче, Свети Стефан, која ја созидал со свој труд. Власта во поранешните области на војводата му биле дадени на управа на најстариот Волкашинов син Марко. Тој,
спроведувајќи ја политиката на својот татко, одиграл важна улога во проширувањето на семејните територии и во воспоставување на нивна хегемонија во Македонија по повлекувањето на великиот војвода Никола Станевич. На тој начин, со истиснувањето на овој феудалец, цела Македонија дошла под контрола на браќата Волкашин и Углеша. Нивните територии се допирале некаде на реката Вардар, притоа Углеша ги владеел источните, а Волкашин западните краеви. Браќата несомнено биле силни војсководачи, но исто така и мощни вешти политичари и дипломати. Судејќи по династичките поврзувања на браќата, нивната огромна моќ и влијание се наметнувала врз благородниците далеку вон Македонија. Така Урош можел да преземе самостојни активности во решавање на црковниот спор со Цариград. Повел преговори во кои биле вклучени најавторитетните византијски црковни представници. Исходот бил позитивен за двете страни. Во 1368 година серскиот владетел свечено објавил црковно помирување помеѓу Цариградската патријаршија и Серската митрополија, сметајќи дека Цариградската патријаршија има апсолутен примат над останатите православни цркви. Со постигнатиот договор диецезата на Серската митрополија се подложувала под нејзина јурисдикција. Со тоа, црквата во оваа македонска земја се изземала од дотогашната јурисдикција на Печската патријаршија, која и понатаму продолжила да биде третирана од Цариград како расколничка. Иако Цариградскиот патријарх се надевал дека потоа ќе следи и помирување со неканонската српска патријаршија, тоа не се случило. Серскиот деспот Углеша преговарал само и исклучиво за своите територии. На тој начин јасно истакнал дека немал ништо заедничко со централната власт во Србија и бил целосно самостоен. Со овој чин исто така покажувал дека не ја оценува позитивно позицијата на Српската црква во тој спор, ниту пак сака и има интерес да го поддржува српскиот патријарх и свештениците поставени од него во Сер. Ваквите позиции на Углеша се сосема јасно представени во текстот на издадената грамота писмо од март 1368 година по повод црковното помирување со Цариград, каде деспотот истакнува дека го сметал својот живот за безсмислен и не можел да си даде сон на своите очи, ниту одмор на своите слепоочници, додека не ја уништи допуштената од Душан неправда и не им ги врати на ромеите старите слободи. Новиот курс на црковната политика на деспотот неминовно водел до кадровски промени во Серската митрополија. По постигнатиот договор за помирување, Углеша дозволил да се изврши замена на српските со византијски црковни лица. При тоа, челната позиција на Серската митрополија ја напуштил поставениот митрополит од Печ, бидејќи неговото ракоположување било сметано како неканонско. На негово место дошол македонскиот духовник Теодосиј, кој бил приврзаник на помирувањето. Углеша имал добри односи со Охридската архиепископија. Архиепископот Григориј учествувал во работа на деспотовиот собор. Со тоа, овој висок црковен достоинственик се приклонил кон црковно-политичките ставови на серскиот деспот. Црковната политика на Волкашин одела по друг тек. Тој во своите владенија ја имал Охридската архиепископија. Таа од почетокот на 14 век ја имала загубено јурисдикцијата врз северно-македонските области. Тие територии од времето на Стефан Душан влегле во рамките на Скопската и Призренската митрополија на Печската патријаршија. Но, со Волкашиновото заземање на Скопје и Призрен се отворило прашањето за нивно враќање во рамките на Охридската архиепископија. Иако се верува дека тоа се случило, изворите не нудат солидна подкрепа. Амбициите на моќниот Волкашин оделе потаму од едноставно проширување на неговите територии. Тој имено имал намера да стане најмоćниот владетел во целото српско царство. Но, од друга страна, останатите благородници во така наречените стари српски земји, односно класичните српски територии, негодувале против
ваквите настапувања на Волкашин. Поради тоа формирале и коалиција. За да ја превенира ваквата ситуација, Волкашин заедно со неговиот син се упатил во 1369 година против ваквата коалиција составена од кнезот Лазар Хревелјановиќ, жупанот Никола Алтомановиќ и од нив придобиениот легитимен цар на Српското царство Урош V. Но токму овие доживеале страхотен пораз во битката која се одиграла на Косово поле во 1369 година. Оваа битка покажала дека токму Волкашин е најмоćниот владател во целата српска држава. Од неговата волја и намери зависела идната судбина на Српското царство. За таа цел Волкашин, заедно со неговиот син Марко, во летото 1371 година се упатиле против жупанот Никола Алтомановиќ. При тоа ги придобиле неговите роднини балчичите од Зета, а исто така на Волкашин му се придружиле и дубровчаните. Но во екот на подготовките за настапување против жупанот Никола Алтомановиќ, на Волкашин му стигнала веста од неговиот брат Деспот од Углеша за сериозните навлегувања на османлиите во Углешиновите територии. Волкашин веднаш без двоумење го прекинал походот и притоа се одзвал на повикот на неговиот брат за помош против османлиите. Но сосема претходно неговиот син Марко го прогласил за млад крал. Оваа институција млад крал означувала дека Марко е престолонаследникот во српската држава. Јован Углеша бил соочен со османлиската опасност уште во почетокот на неговите владења во Српската област. Неговата источна граница одела близу до реката Марица, а исто така тука ја заземала и областа Волерон. Но источниот дел од оваа област влегувал во составот на османлиите, при што границата не била точно утврдена каде се наоѓа. Токму тоа го користеле османлиите систематски и перманентно да напаѓаат на соседната српска област под контрола на Јован Углеша. За таа цел Јован Углеша решил најпрво заедно во сојуз со византиците да се спротивстави на османлиите. Меѓутоа, кога не успеал во тоа, се обратил сосема очекувано на неговиот брат Волкашин. Се обратил за помош кај својот брат, кралот Волкашин. Волкашин во поход ги повел своите веќе подготвени војски, но не добил воена помош од ниту еден српски благородник, ниту од царот Урош. Не му се приклучиле ниту неговите роднини Балшите, кои беа подготвени да истапат со него на запад за своите интереси, но не и во далечните источни серски краеви. Браќата останале осамени во овој поход. Но нивната територија била моште пространа, од Приштина и Новобрдо на север до Волерон близу Марица на исток. Војната сила која ја повере Волкашин и Углеша, регрутирана од овие простори, била составена главно од населението во Македонија. И покрај тоа што не добиле поширока поддршка, тие располагале со завидна сила од околу 20.000 војни. Во тие моменти нивната војска всушност била најголема христијанска војна сила на Балканот. Другите балкански христијански држави немале доволно сила, ниту храброст отворено да се спротивстават на османлиите. Преземањето на походот представувал висок државнички чин на браќата. Тие и свесно се втурнале во опасност за да ги заштитат своите држави, вера и население. Тоа особено важи за кралот Волкашин, кој во историјата ќе остане забележан како единствен балкански државник кој од незагрозена област дошол во помош и се судрил со османлиите. Тој чин говори за храброста и државничкиот талент на овој владетел. Самиот судрил добил и верска димензија. Пред решавачката битка со безбожните агарени, Урош ја посетил Светагора, каде добил подстрек и благослов, пошто се упетил кон Марица. Кралот Волкашин со својата војска кон крајот на септември стигнал кај својот брат. Здружените сили смело навлегле на османлиска територија до десниот брег на реката Марица на еден ден одење од нивната нова престолнина Едрене. Главниот заповедник на балканскиот дел на османлиската држава,
пашата Лала Шахин, дознавајќи за движењето на христијанските војски во нивна територија, ги упатил османлиските сили да ги пресретнат. Тие биле значително помалубројни, па одлучиле да применат лукава тактика. Ноќта меѓу 25 и 26 септември, преморените од долгиот марш христијански војски, биле изненадени од османлиски одреди. Нивниот воен логор бил нападнат кај Черномен, денешен Орменион во Грција, и битката започнала рано утрото на 26 септември 1371 година. Нападот предизвикал паника и безредие во редовите на војската на браќата. Настанал страотен колеш во кој војските на Волкашин и Углеша биле поразени, а самите тие останале на бојното поле. Светогорскиот монах, старецот Исаија Серски, за загинувањето на браќата во битката запишал: бидејќи турците не ги истераа, туку самите од нив изгинаа, и нивните коски таму паднаа и непогребани останаа. И големо мноштво војска или загина од меч, или паднаа во робство, а некои побегнаа и се вратија. Значењето на Маричката битка е далекосежно. Со симнувањето од историската сцена на најзначајните политички фигури на Балканот во тој временски период, исчезнала најголемата организирана воена сила смела да се спротивстави на османлиите. Непосредна последица од битката е крахот на серската држава, а натаму постепено пропаѓање и на останатите балкански држави. За населението во источно-македонските области, битката имала за последица силна деморализација и голема депопулација заради безпоштедните налети на османлиските акинџии. Сликовит опис на состојбата по Марица, исполнет со силни емоции, оставил старецот Исаија, кој запишал: а по убивањето на мажот, овој храбар, деспотот Углеша, се распрснаа исмаилтијаните и полетаа по целата земја како птици по небото. Некои од христијаните со меч ги исклаа, други ги одведоа во робство, а оние кои останаа, прерана смрт ги покоси. Оние кои останаа живи, од глад умираа. Земјата се запусте без луѓе, стока и други плодови. Не остана ниту кнез, ни водач, ни наставник некој меѓу луѓето, ни избавител, ни спасител, но сите беа обземени од исмаилтијанскиот страф. И јуначките срца на доблесните мажи се претворија во најслаби женски срца. И вистина, тогаш живите им завидуваа на претходно умрените. Браќата Волкашин и Углеша во текот на својот живот не биле само војсководачи и владетели, тие биле наклонети и кон духовните вредности. Се покажале како поддржувачи на книжевноста и уметноста, а самите давале големи средства за изградба и обнова на цркви и манастири. Црковните објекти ги снабдувале со богати дарови. Таквите нивни дејанија длабоко и трајно се врежале во воспитанието на нивните потомци. Синовите на Волкашин, меѓу кои предничат Марко и Андреаш, ќе ја продолжат ваквата таткова политика. Кралот Волкашин се јавува како ктитор на црквата посветена на Свети Димитрија Скопско. Ги поддржувал своите подчинети благородници во преземањето слични активности. Во рамките на Волкашиновата држава, на територијата на Македонија, силно била развиена книжевната дејност. Голем број книжевници препишувале и умножувале книги, а меѓу попознатите биле дијакот Добре, еромонахот Михаил, еромонахот Варлаам. Деспот Јован Углеша бил силен црковен поддржувач. Го обновил и снабдил со имоти манастирот Симонопетар. Вклучувајќи во своите владенија Светагора, успеал да ја обезбеди поддршката од тамошните автономни манастири. Под нивно влијание воспоставил добри односи со Цариградската патриаршија. На светогорските манастири Кутлумуш, Хилендар и Ватопед, каде изградил една црква, во повеќе наврати им дарувал имоти и привилегии.
Во неговата држава твореле бројни книжевници, меѓу кои и познатиот книжевник и дипломат старецот Исаија Серски.